Гостите на еден угостителски објект во Тетово останаа незадоволени до крајот како полицијата им ја расипа забавата. Во ненајавена акција на МВР и УЈП во еден ноќен бар затекнаа танчарки кои беа ангажирани на неколку сепареа да ги забавуваат гостите. На снимките од полицијата се гледа дека тие играат пред нив само во долна облека, но по влегувањето на службениците мораа да се облечат и да го напуштат местото. Но овој објект е само еден од 30-тина кои доцна синоќа биле контролирани од надлежните. Во Тетово и Гостивар по акцијата, полицијата и УЈП затвориле 19 локали на кои им биле изречени мерки забрана за дејност од 15 до 30 дена за непочитување на законските прописи. Ние вчера извршивме увид во работењето на 31 објект. Ние во сите тие објекти не влеговне со припадници од Одделот за специјални полициски операции, туку со припадници од Одделот за специјални полициски операции влегуваме онаму каде што врз основа на претходна безбедност анализа ќе се констатира и утврди дека безбедноста е од висок степен, односно од голем ризик. Видеоматериалот сведочи дека контрола се вршила и во едно казино, но и неколку ресторани. Директорот на Бирото за јавна безбедност изјави дека во акциите уапсени се 26 лица, од кои 16 македонски државјани за поседување дроги без лични карти и 10 странски државјанки, 9 од Србија и 1 од Црна Гора, кои немале регулиран престој во Македонија. Од извршениот преглед на лица и гости во објектите, кај повеќе лица се пронајдени паковки со прашкаста материја. Лицата се приведени во ПС Тетово и ПС Гостивар за понатамошна постапка. Акцијата освен во Тетовско и Гостиварско се проширила и во Битолската околина, но таму не се констатирани посериозни прекршоци. Контроли имало и во Велес, Кавадарци и Неготино, каде алкотест бил извршен врз 223 возачи, а кај 29 од нив било констатирано присуство на алкохол.